Извършната власт по една социоекономия има задача да обезбеди квалитет на живот на граѓаните на таа земја. Тоа го остварува преку јавните финанси. Јавните финанси од една страна има приходи, јавни приходи, кои што ги прибира извршната власт, и има јавни расходи за остварување на целите со економската програма на една влада. При тоа, многу често, постои јас помеѓу приходите и расходите. Доколку расходите се повисуват од приходите, во тој случај е потребно да се генерира едно задолжување за да може да се покрие така наречениот буџетски дефицит. Тоа директно влегува во зголемување на јавниот долг. Оттука е сосема легитимно една извршна власт да генерира јавен долг. Прашањето е дали јавниот долг кој што е генериран е искористен на најефикасен, најекономичен и најефективен начин. Бидејќи тоа е она кој што понатаму ќе биде засметано и пресметено и во економскиот развој, но и во економскиот раст, кој што пак раст се мери преку бруто домашниот производ. Онаму каде што има висок јавен долг или зголемување, динамика на зголемување на јавниот долг, секако дека би требало да има изголемување на економскиот раст. Но она на што треба да се внимава е дека онаму каде што има релативно повисок економски раст во подобри економски години, во тој случај можно е владата да го зголеми јавниот долг за да може да направи и дополнителни интервенции на пазарот или пак да се задолжи дополнително за остварување на некои капитални инвестиции. Најдобро е кога во добри економски години задолжувањето се намали, а во лоши економски години јавниот долг да се зголеми за да може да се балансира економијата и таа да биде секогаш во една отприлика во некоја рамнотежа со економска со соодветна економска активност за да може да ги абсорбира ризиците за приватните субјекти кои што може да бидат граѓани на една држава или пак бизниси на една држава.